Иако сообраќајната култура на Битолчани е мала, сепак овогодинешните бројки покажуваат поголема безбедност во патниот сообраќај во споредба со првото 9 месечие лани. Резултатите се должат на полициското превентивно и репресивно делување. Безбедносната состојба за 2009 година во првите 9 месеци во однос на изминатата година бележи рапиден пад на сообраќајни незгоди како и на тешки телесни повреди. Процентуално, ако го изразиме тоа процентуално, се движи негде од 33% во однос на изминатата година. Забележано е и намалување на бројот на жртвите при сообраќајните незгоди. Во однос на жртвите во прошлата година за цела година имавме 13 жртви, меѓутоа за оваа година имаме 9 жртви, значи намален е бројот на жртви. Сето тоа се должи на зголемено присуство на сообраќајната полиција за град Битола. Искуствата во изминатиот период покажуваат дека мораме да бидеме поприсутни на улиците, односно треба да се превземат поголеми мерки, како превентивни, така и репресивни мерки. Во 2008 се случиле 17 потешки сообраќајни незгоди, а годинава 11. Минатата година повредени лица биле 10, а годинава 15, а материјалната штета во споредба со минато годишната, која изнесува 1.500.000 денари, годинава е намалена за 500.000 денари. Лани биле казнети 100 лица, а оваа година 110, но и покрај тоа што се казнуваат возачите и се поучуваат за казните во износ до 45 евра. За ваквите прекршувачи возачите можат да изберат и негативни поени доколку имаат возачка книжка. Сообраќајна поука оваа година посетиле 100 лица, а минатата 40. Доколку возачот не се појави на часот на кој е повикан, законот предвидува негово казнување, но полицијата немала за цел да ги казнува, туку да ги научи возачите. За таа цел добивале опомени за посета на поуки. Бројот на сообраќајните незгоди е намален и како резултат на користењето на европскиот извештај, чија интензивна употреба е во последниве 2 години. Тој им дава можност на возачите за мали сообраќајни незгоди, при кои возилото е во движечка состојба со пополнување на извештајот да направат меѓусебен договор. Сообраќајната полиција интензивно работи и на расчистување на просторите кои не се наменети за паркирање, а граѓаните ги користат за таа цел. Досега нивните активности со успех резултирале на повеќе локации во градот, а планирани се такви ефекти и на другите делови во кои коловозите се злоупотребуваат.